Жешкото ги исплаши Кочанци. Откако температурите почнаа да се качуваат, најголемиот дел од нив месото го заменија со патлиџани. Месен постав, се повеќе зеленчуци. Ова што имаме домашна храна, поисправно. Па идеме на зеленило повише. Па патлиџани, краставички ефтини има и така тоа повише практикуваме го моментално, поради топлината, жештината. Ова е резултат на одговорноста кон личното здравје, но и на страв откако две нивни сограѓанки завршија на инфективно во Штип по гозба со плескавици и кебапчиња. Високи температури и опасност од труење со храна доправа следуваат, па лекарите уште еднаш излегоа со препораки за внимателност. Исхраната треба да е лека, да е зачестена, да не се големи оброци, да е богата со многу течности. Секако тие се внесуваат и индиректно преку она што го кажуваме секогаш, растенијата, и конечно да се употребуваат минерални напитоци, тоа се минерални води, супи, чорби и слично. Инаку, труењето со храна не е единствениот проблем што може да се случи доколку на трапезата на плюс 35 и повеќе има многу тешка храна. Од софрата демнеат и срцеви и мозочни удари, па замената на месото со зеленчук и овошје во лето воопшто не е лоша идеја.